2804 нови позитивни случаи на COVID-19 се регистрирани минатата недела во Македонија, што е зголемување за 3,7% во споредба со предходните 7 дена. Се зголемува и бројот на реинфекции на вирусот. Па минатата недела повторпат се заразиле 38 лица, што е повеќе за 5,6% во однос на предходната недела. Најмногу активни случаи има во Скопје, Куманово и Велес, а во најголем пораст е заболувањето кај популацијата од 20 до 29 години. Најзастапена е возрастната група на лица на возраст над 60 години со 25,5%. Најмал е бројот на регистрирани кај возрастната група од 0 до 9 или 3,4%. Се забележува зголемување на бројот на заболени скоро кај сите возрастни групи со најзабележително зголемување кај возрастната група од 20 до 29 години, 11,4% повеќе во однос на предходната недела. Намалување се забележува кај возрастните групи од 0 до 9 години и над 60 години. Минатата недела од компликации предизвикани од вирусот починало 71 лице, што е за 8 помалку од предходните 7 дена, но се спушта старосната граница на оние кои ја губат битката со болеста. Исто така, во периодот од 25 до 31 октомври, регистриран е и еден смртен исход кај пациент кој имал реинфекција со вирусот, со што вкупно има 7 починати од оние кои повторпат се заразиле. Пријавен е 71 смртен случај во 20 градови во текот на изминатата недела, најголем дел од нив се од Скопје или 18. Најголем број 58 од починатите припаѓаат на возрастната група над 60 години, а регистрирани се 5 починати лица и кај возрастната група од 50 до 59 години, од 40 до 49 години 5, од 30 до 39 години 2 и од 10 до 19 години 1 лице. Заклучно со 31 октомври, две дози вакцина против COVID-19 примиле 778.599 граѓани, а трета доза 30.851. Најмногу вакциниран има со Pfizer, а најмалку со Спутник. Опфатот со две дози на вакцина кај популацијата над 18 години е 46,4%, а кај вкупното население 37,6%.